таму одлучивме да отвориме една здравствена станица, имајќи предвид дека е сепак одалечена од Струмица и представува потешкотија за функционирањето на итната медицинска помош и во Струмица, а и за жителите на Ново село. Определивме 7 точки по кои што треба да постапуваме во наредниот период, да обезбедиме прво едно амбулантно возило кое што ќе биде стационирано во Ново село, да обезбедиме еден апарат за биохимиски анализи и возилото и апаратот мислам дека се веќе обезбедени, апаратот ќе биде таму од понеделник, а возилото очекувам во наредниот период исто така да биде префрлено, има процедура законска која што треба да се спроведе, да биде префрлено општото на здравствениот дом Струмица и потоа префрлено во стационирано во Ново село. Ова значително ќе го растерети, ќе растерети итната медицинска помош во Струмица, ќе помогне да се забрза времето на одговор од моментот на повикот до моментот на доаѓањето, затоа што сега се опфаќаше една многу голема територија, и ако возилата се на друга територија некаде или не знам 20 км од Струмица, многу се зголемува времето на чекање.